Zdravo, Zita, ja sam Stefanator. Ovo sa mene je Goran Nanaski. Ovo je kućata moja. Ovo je druškata od srednog. Здраво на сите и добро дојдовте во новото видео во кој денес ќе правиме еден челендж кој каде што ќе погодуваме песна од даден збор. Денес сум тука со Марија и со Горан и ќе снимаме челендж каде што ќе треба да погодиме песна од даден збор кој јас ќе им го дадам, а они ќе треба да пеат песна во која што или стих во кој ќе го има тој збор што јас ќе го дадам. Така. На кој прв ќе му текне песна, треба да го притисне пазарот што го имаме овде, што звучи вака и е многу крт, али не може да најде да по-добро. Та може да пеаш мене. Може да почнеме! Дали си спремна, Мари? Не. Првиот збор е... Молика. Ајде! Магла пак ме покрива, мириса на неволја, но ква сум ти така сам, не, улици на киснети. Чекай, не. Каде моликата? Шушка, молика, темно е, тајно моја! Вторија збор е... Магнет. Ова е од англиска бе. Затоа ми кажа магнет, туку магнет. Ама сега ти даваш ти што си ги слушаш песните? Не, оваа песна нема кој не ја слуша, не е позната во последно време. Ја не ја слушам. Push and pull like a magnet do, although my heart is falling too. I'm in love with your body. Oh why, oh why, oh why, oh why. 2-0 за Горан! Ке се откажувам тук? Не ке мешам малце за да има и... Не шо јас го знам, фала. Третиот збор е... Скопје! Скопје, радост ти ке бидеш! Скопје, ти ке бидеш се! Се гледа дека сум офел. Иначе ја имам спремно. Ја имам спремно Скопје или Београд. Третиот, четвртиот збор е... Тајгър. I got the eye of the tiger, the fighter, dancing. Добро. Ще не поем за мене. Петиот збор е... Песна. Една песна, јас да запеам. Една песна, еве ти, слушнија. Шо? Шо? Тоа е 3-2. Ала, ја имав песна. 3-2 е? Да. Шо пееш ти? Една песна, јас да запеам. Не знам, наравно веќе. Добро. Може да лаже, може да ти може. Ке провериме. Шестиот збор е... Джентлмен! Ја знам три песни со Джентлмен. Джентлмен, Джентлмен... Мадафата Джентлмен! Батаја, почам, шла! Псај! И сега? Ништо. Поен за мене? Не. За никога е! Окей, за никого. Значи, да не излезе... Дали Горан не попута на девочињата? Шон Мендес. Any girl like you deserves a gentleman. Еее! Или Джастин Бивер, I can be a gentleman, anything you want. Еее, песниот! Шест трета. Он земја отраз. Добро, следниот збор е... Ај, најлесно тоа се изпотепе да се спремете се двајца да стискате. Злато! Ти моје злато! Ти моје злато! Три. Пеш ми ја пеше! Пеш ми ја пеше! Следната пес... Не, песна тук е збор. Следната следния збор е... Вота! Не знам. Вота! Може јас да си знам поем. Ко? Вода, вота? А, да, да. Вота! Вота! Компрансијешн! Како вардар ке доб***! Ај, некој хинт? Може? Джастин Бивер. Овој бе, Олов ми имаше на еден стих. Ед Ширан му ја пишуваше песната.
Значи знам која е песна на Има само лирик видео, не знам дали скочи спот, али лирикот е мислам попозна. Ке почнам да пеам буквално цел. Има плава позадина. As if you like... Дали? Плава позадина. Тај Love Yourself. Justin Bieber. У насловот на песната е бота. Повише не можам да ви кажам. Everybody gets high sometimes, you know. What am I gonna do when feeling low? Take a deep breath and let it go. And if you feel you're sinking, I'll jump right over into cold, cold water for you. Hvala Богу. Тоа е 15-2 за мен. Следниот збор е Баба. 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 Мене овозима од македонска песма. Не, ајде да не кажам, сега ми текни втора. Баба. Баба. На шо мириса? Не сум повари рече. Дајде. Баба. Кога више го смолвате, тоа има и песни од таму. Нема баба, дај са не зае баба и сега. Бабата е болна, шекерна болеса. Песна шо велеша... Ова не постои! Песна шо велеша ни е пеа за прочка. Епа, ете, ја не ја знам, например, не сум од Вебес. Не е песна, ова песна. Ама е песна. Не може се голе да леде да пееме. Има спот. Камерата прекинала да снима кога не го погодија зборот баба, која што беше од песната две лирика, што почнува две едлате лири ми остави мојата баба. И така, камерата престанува тогаш да снима и тој дел го нема, и затоа морам да го кажам и се идам понатака. Значи, остане уште два збора. Еј! Па јас ка погодам. И двата. Значи, ова англиски мора да ви текне одно две зада. Зашто е специфичен збор, шо му? Ровер. Ровер! Ровер! Не биде. Рапест? Не. Валјда не. Не може. Што е? Ова бе! Та бе! Како идеш? Ровер! Не ми текнува! Шо е ровер? Стисни бре! Стискај! Стисни на... Не ете, стискај на... Шо бе стискај на нефе? Чекај, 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 чекај! Ровер! Не ме мој бре, дете! Чекај! Стој! Ровер! Во роверот како беше? Да. Хитеве, луѓе бе, хитеве! Значи, паузирајте го тука видеото и пишете ако ви текнала доле ровер песна. Сигурно ви текнала. Зато што има билионски прегледи. Хорошо, ја пејам песнава и... Дај бе јам, маце! Како идеш ритам, како беше стикам? Ке ви кажам која пее. Ајде. Chainsmokers. Нивниот најголем хит. Е, а се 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 ме. Кој ќе остави кажа прв зборот? Е. Дали пеете погрешна песна? Си идем аген. О, енен. Луѓе најголи имат летен хит. Хей. Не, не, не. Та! Ама женско дел, женско дел, така? Рефренот е. So baby, don't you go say in the backseat of the Rover. Ама! Тоа, чекай! Аман! Ајде, па не е фер, ма. Каде? Стој. Сај е? Значи победи. 5-3. Ајде, уште едно, уште едно. Не, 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 не. Ајде, овој ќе вреди два поени. Ајде. Ле, би требало ова да одма да ви текне. Ајде. Српско. Одма двајцата за српско. Ајде. Која рака бања? Какано е, какано? Ту-ту-ту-тум. Драмро. Ватра! Се заебам. Други сваја. Не се заебавам, бе, ватра. Ватра е оган. Пиле. Хајде, луѓе. Ватра. Ја пеевте песнава навака која идевме. Ту излегавме од Ројал. Позорот од Ројал. Спонзорирайте ме. Ватра. Луѓе пеевте навака песнава. Се откажу. Кажи песна, кажи пеач и го знам. Радан Амелович.
Опет сама излази. Леле, почетај морали рефрените. Crne misli oko njue, a me vence i na zvara. Zlato moje! Dokle god da potre. Evo, treba značajlje. Meše, meše, mala, svaku noć u zore. Pise, pise. Rada šovika. Nisam kriva što sam gala dobio. Sedam pet. Sjavno pobednikot. Toliko. Dosta. Vikate dosta. Следва 2000 да се правите болни. Доста. И тоа беше тоа за ова видео, ја се надам дека ви се допадна. Ако сакате да го... Линкот од горан ќе ви да оставим во дескрипција, затоа што и он има канал, и одете, субскрајбнете му се него, а Марија нема канал, неја не правите ништо. Имам канал. Добро, може би ќе имам и од неја нешто во дескрипција, може би ќе неам, ако останам жив. И тоа беше тоа за ова видео, се надам дека ви се допадна, ако е така да стиснете лайк и субскрајбнете се на мојот канал и ние се гледаме во следното видео. И на мојот. Поздрав.